Добродојдовте во Република. Согласно законската регулатива, Република Македонија забранува секаков вид на семејно насилство во бракот и семејството, независно на полот и на возраста на членовите. Но каква беше состојбата за време на воредната состојба во екот на пандемијата со семејното насилство во земјава, ќе дознаеме од разговорот со Наташа Станоевиќ, директорка на Центарот за социјални работи на град Скопје, и Елена Димушевска, извршна директорка на Националната мрежа против насилство врз жените и семејно насилство. На почетокот би сакала да ги дознаеме бројките, дали и каква беше состојбата за време на пандемијата, која се уште трае во врска со семејното насилство. Па вака, би сакала да споделам дека бројката не беше многу зголемена. Ке направам една споредба. Во првиот квартал, значи од јануар до крајот на март, сме имале 101 пријава за жртви на семејно насилство, а во периодот од 1 март до крајот на јуни 103 пријави. Значи, фрапантно не се зголемени бројките, беа зголемени јавувањата, каде што жените бараа психосоцијална подршка. За таа цел, Центарот за социјална работа на град Скопје има специализиран интервентен тим, кој што постапува 24 часа во текот на денот. Исто така би сакала да кажам дека има разлика голема во бројот на упатувања во советувалишта, каде што ги упатуваме жртвите на семејно насилство. Значи, меѓу првиот квартал и вториот, три пати е зголемена бројката во вториот квартал. Со олабавување на мерките, жените веќе се охрабруваат и доаѓаат константно во Центарот за социјална работа, каде што бараат помош и подршка. Би кажала дека зголемен е бројот на јавувања во ноќните часови. Во текот на денот знаат дека центарот функционира, дека работи, значи ние не престанавме да работиме, иако имаше во еден период ротација помеѓу колегите, но секој ден се примаа странки, секој ден се примаа барања, но после завршување на работното време, кога може би се прибираат и двајцата брачни партнери од работа, со појавата на полицискиот час, се зголемуваат јавувањата во барање на помош и подршка, но и кога нема полициски час, најмногу јавување имаме во текот на ноќта. За време на воредната состојба, Националната мрежа за борба против семејно насилство поднесе барање за спроведување на итни мерки со што ќе им се овозможи соодветна заштита токму на жртвите од семејно насилство. На што се однесуваа овие мерки? Мерките беа поделени во неколку групи. На почетокот јас фокус би ставила на информирањето, она што ние сметавме дека е многу важно, следејќи ги статистиките кои што ги споделуваше Министерството за труд со нас, и гледајќи дека нема зголемен број на пријави, ние претпоставивме дека не е тоа заради тоа што не се случува насилството, туку едноставно има друга позадина. За нас беше многу важно прво да ги информираме жените дека без разлика што е полициски час, доколку се жртви на насилство, тие може да го напуштат домот. Тоа беше една работа која што Министерството за внатрешни работи требаше да ја направи уште на самиот почеток со воведување на полицискиот час, но поради тоа што ја видовме недостатокот од таа информација, прво имавме испратено барање со две итни мерки, тоа беше да не се казнуваат жените жртви на насилство кои што ќе го напуштат домот во полицискиот час, и втората беше да се отстрани сторителот од домот секаде каде што тоа е можно. Односно, ако живеат сами брачните партнери, значи ако живеат сами во домот, тогаш да го отстрани сторителот место таа да таа со децата да мора да напушта. Од овие две мерки, првата беше прифатена од Министерството за внатрешни работи и објавија на нивната веб страна, така да баравме да се изработат постери или флаери кои што ќе бидат закачани, залепени на сите клучни места, како што се аптеки, маркети, сите оние места кои што работеа во време на пандемијата, да бидат флаери поделени по здравствените домови. Дополнително баравме шелтер центрите да биде изработен здравствен протокол за заштита од ширење на заразата од Министерството, и со Министерството за труд и социјална политика ја почавме таа процедура, и тие ни одговорија на тоа наше барање дека шелтер центрите се безбедни. И се безбедни и од аспект на физичка безбедност од сторителот, а се безбедни и од пренесување на заразата. Но ова е повторно уште една информација која што мораше да биде споделена со жртвите.
Дополнително дел од барањата ни беа на зголемување на финансиската помош, која што се обезбедува за жените жртви на насилство кои што решиле да напуштат, затоа што земјаки ја во предвид целокупната состојба во државата и со губење на работните места и неизвестноста од финансиски аспект, за нас беше клучно да тие знаат, не да знаат, туку да тие добијат финансиска подршка барем во првите месеци по заминувањето, затоа што еден од главните проблеми зошто жените не ја носат онаа одлука која што ние сите мислиме дека толку лесно се носи, а тоа е напуштање на сторителот затоа што немаат каде да отидат. Во оваа состојба на пандемија тоа беше уште значително поизразено. Ние отворивме три линии на почетокот на март за правно советување, за психолошко советување и советување за право од социјална заштита. И поголемиот дел од јавувањата што ги добивавме, ја сега не можам да кажам дали се зголемили или не, затоа што предходно не ги имавме овие линии, но јавувањата што ги добивавме, некаде она во моментот ќе отида. Што ќе прави после? Во таа насока, центарот беше единствениот кој што беше активен во целиот овој процес на пружина директна помош на жртвите од семејно насилство. И како одеа чекорите? Вака, значи добивавме голем број на директни пријави од инспекторите за семејно насилство кои што ги прима жртвите директно во полициска станица или пак излегуваа на терен и понаправената проценка од нивна страна дека на жртвата е потребна понатамошна помош и поддршка, колегите излегуваа на терен и ги превземаа понатамошните чекори од придружба на лекарски прегледи доколку се констатирани повреди кај жртвата, ако е потребно сместување во шелтер центар за жртви на семејно насилство, сместување. Имавме случаеви кога жртвата побегнала сама, децата останале кај сторителот на семејно насилство, заедничка асистенција со полиција за одземање на децата, изгрижување заедно со жртвата, дали во шелтерот или во семејството кое што ја имаше прифатено. Во оние случаеви кога директно ги добивавме ние пријавите на нашите два дежурни телефона, постапувајќи согласно законот и протоколите кои што ги имаме, колегите пријавуваа на 192 за да прво инспекторите излезат на терен, процена дали е безбедно и колегите да отидат на терен и да ги превземат понатамошните чекори. Би сакала да кажам дека во Скопје имаме еден шелтер кој што е регионален со капацитет од 20 легла, со можности за сместување и на жени жртви кои што се со попреченост, затоа што имаме и пристапни рампи за влез и тоалетите се опремени за прием на вакви жртви. Во ниту еден момент капацитетот не беше преполн. Во државава имаме уште 4 такви шелтер центри кои што се под капата на Министерството за труд и социјална политика, така да по проценка доколку се смета дека жртвата не е безбедна во градот каде што се случило насилството, може да биде сместена и преместена во било кој друг шелтер, дури и во шелтрите на невладините организации. За време на пандемијава беше формиран, односно беше актуализиран интервентниот фонд, кој што е дел од активностите на Националната мрежа за жртви на семејно насилство. Која е неговата функција? Да, беше активиран повеќе, ние за среќа добивме средства од Британска амбасада. Инаку фондот е формиран 2017 и неговата основна функција е токму ова што го зборував предходно. Финансиска подршка на жените жртви на семејно насилство кои што решиле да ја напуштат насилната средина, односно насилниот партнер, а се во ризик од бездомништво или во било каков друг социјален ризик, односно немаат доволно средства да ги задоволат екзистенцијалните потреби своите и нели на децата кои што ги имаат. Покрај правната помош предвидено е со фондот да се покрива во одреден период кирија, режиски трошоци за жената која што заминала, пакети со храна и хигиена, да се покриваат трошоци за медицински прегледи, за повреди настанати од насилството, евентуално терапија доколку е потребна нели за санирање на и други чекори кои што треба да се превземат за санирање на повредите. И сега, оно што ние, иако на неколку пати предходно сме го промовирале фондот, до сега фондот се полнеше само со средства од донации. Имаме отворено две мобилни линии на Телеком и на А1 операторите и имаме отворена трансакцијска сметка за донирање. Се полнеше само со донации од физички и правни лица и како фонд не располагаше со многу средства.
откако ги добивме средствата од Британска, кои што се наменати за сите овие работи кои што претходно ги набројав, решивме да малце по-интензивно и по-агресивно го промовираме, за да жените повеќе дознаат за него и да можеме да помогнеме во оваа критична или ситуација и ситуација на особено економска независност, економска неизвестност. Но не само жените се жртви на семејното насилство. Што се случува со децата кои што се последица во 95% од случаите на конфликтите кои што се случуваат во бракот? Да, децата се некогаш директни, но најчесто се индиректни жртви на насилството, сведоци на насилството, дека насилството се прави, се извршува обично пред децата. Центарот за социјална работа, односно стручните тимови, прават проценка и во сет од мерки кои што ги предлагаат пред надлежен суд, една од мерките е и за заштита на децата, иако децата може би директно не се жртви на насилство. Кога имаме родител, татко, најчесто е тоа се во 95% жените се жртви на насилство. Веднаш се, доколку се родителите разведени или пак жената е сместена во шелтер, па таткото ќе пројави интерес, ќе поднесе барање за да има видување со децата. Да, би сакала да кажам дека во шелтер сместувањето е 3 месеци, со можност за продолжување на уште 3 месеци, во зависност од тоа каква е состојбата. Значи, ако родителот, таткото најчесто сака да го гледа детето, ако имаме изречени мерки или ако не имаме жената во шелтер, видувањето се прави во просторија, посебно опремена во Центарот за социјална работа под надзор на стручни лица. Но вашата сработка е можно тесна со националната мрежа, особено кога станува збор за отворената куќа која што вие ја имате. Значи, не само шелтер центарот е можност за згрижување на овие жртви, туку и отворената куќа. Да. Отворената куќа е пилот сервис, да го кажам. Ние минатата година како национална мрежа, во рамки на националната мрежа, изработивме еден предлог модел за реинтеграција и рехабилитација на жени жртви на семена, кои што преживеале некаква форма на насилство. Како дел од тој модел има 5 пилари. Првиот е основен на домувањето, кое што го идентификувавме како најголем предизвик на жените кои што треба да донесат одлуката на напуштат. Дополнително вклучува финансиска подршка, психолошка подршка, обуки и едукација и вработување. Тоа се 5 чекори кои што државата, системот, заедно со граѓанските, сеедно, треба да ги го овозможи на жената во првите година до две, откако ќе ја напушти насилната средина, да и ги овозможи овие работи за таа да може да се зајакне и да може да застане на нози и да се грижи самата за себе и за своите деца. Со подршка од град Скопје, се имавме многу блиска соработка со град Скопје и со подршка од град Скопје отворивме куќата за отворено домување. Таа е различен концепт од шелтерот, затоа што куќата за отворено домување, затоа и така се вика, не го ограничува нивното движење. Значи, ние обезбедуваме сместување, храна, хигиена, се што е потребно за нели секојдневно функционирање, при што жената може да оди на работа доколку е вработена. Доколку не е вработена, ние работиме со неа на првично информирање, еве да речеме на мерките кои што постојат во агенција за вработување, оперативните планови за нели вработување, само вработување каде што жените жртви на насилство се препознаени како посебна категорија. Дополнително работи планот е да се работи нели на индивидуалните вештини што ги поседува, евентуално нивно зајакнување и слично, значи да поддржиме во процесот на економско јакнење. Тоа значи да им ја понудиме онаа поддршка која што на нив иницијално има потребна за да застанат на нозе, еве така да се изразам. Иако од септември се најавува нов бран на атак од COVID-19, а веќе покажуваат некакво зголемување бројките на жртви од семејно насилство, дали може би покрај овие веќе воспоставени механизми имате како амбиција и цел воспоставување некои дополнителни за заштита на жртвите од семејно насилство? Јас мислам дека соработуваме и работиме, иако се тешки условите за работа, иако одреден број на колеги ги користат мерките, па имаме редуциран број на колеги. Единствено што сметам дека треба да има поголема апел за жените да го пријавуваат на злоуството, тоа да биде повидливо, како што каже Елена, затоа што многу од жените не знаат на кои телефонски броеви може да се обратат, каде може да се обратат. Значи, во овој период да поработиме тоа да не биде само на социјалните медиуми, туку да биде повидливо, за да ги имаме споделено.
броевите каде се може да пријават и кои услуги може да ги добијат како жртви на насилство. Капацитети имаме, стручни лица имаме, само да бидеме повидливи во општеството. Ви благодарам многу. Се радам дека пандемијата нема да ни донесе драстично зголемен број на жртви на семејно насилство. Почитувани, вие го следевте подкастот на Республика.